Во полошкиот регион во декември минатата година се граделе прилично луксузни и скапи градби. Овој регион, според податоците на Државниот завод за статистика, е прв во Македонија по сумата од 873 милиони и 73 000 денари, кои инвеститорите ја вложиле за градежни работи за вкупно 40 градби. За разлика од полошкиот, инвеститорите во скопскиот регион за 10 градби повеќе, односно за 50 градби, вложиле речиси двојно помала сума пари, 453 милиони и 601 илјада денари. Но на сметка на вредноста на објектите, преполовен е бројот на издадени одобренија за градби во Полошко во декември 2013 година, во споредба со декември годината пред тоа. Па така порастечкиот тренд на зголемување на издадените одобренија за легално отпочнување на градби, полошкиот регион во декември 2012 година го достигнува врвот на листата, надминувајќи го и скопскиот регион со 93 одобренија. Истиот месец лани бројот е паднат на 40. Најзначително опаѓање на интересот за градење според податоците на Државниот завод за статистика се бележи во Тетово, каде од 57 одобренија за градби во декември 2012-та, лани истиот месец се издадени само 6. Градежните работи се раздвижиле во Гостивар со 13 одобренија за градби, но затоа пак во Врапчиште, Маврово, Ростуше и Јегуновце немало ниту едно одобрение за градба. Што се однесува до бројот на станови во декември 2013 година, инвеститорите започнале да градат вкупно 83 станови со предвидена вредност од 8 771 000 денари. Најмногу од становите кои се граделе биле трисобни. И тука се бележи тренд на опаѓање на бројот, бидејќи во декември 2012 година започнале да се градат 104 станови.